Топ тема, добро вечер. Ако се иземат вечерашните субири, уште три дена им остануваат на седумината председателски кандидати да ги упатат своите пораки до гласачите. А во топ тема вечерва за тоа што им кажа, а што пропуштија да им предочат во досегашниот тек од кампањата. И влегуваат ли тие сега во сенка на кампањата за парламентарните избори? Големи ветувања наспроти реалната моќ на председателот, што ја одбележа изборната кампања за председателските, а кои се првите пораки од кампањата за парламентарните избори, која што почна синоќи. Тоа се дел од темите за вечерва, а мои гости се Ивар Ангелович, политички аналитичар. Добро вечер и добре дојдовте. Добро вечер. Ивица Боцевски, поранешен амбасадор. Добро вечер и добре дојдовте. И Сефер Тахири, политички аналитичар. Еве, исто прашање за старт, за почеток. Како бевте членови на избирачките одбори, веќе утре ќе требаше да го дадете својот глас за еден од седумте кандидати. Што за вас е белег на кампањата на председателските? Тоа ќе видам во фокусот во првиот дел од оваа емисија. Сефер? Кампањата не се разликува многу од минатите председателски избори. Јас би ги издвоил македонскиот блок и албанскиот блок. Мислам дека Пендаровски се обиде да наметне едно друго темпо во кампањата, во смисла на повеќе искажување на индивидуални ставови, односно да ја води кампањата паралелно со партиската председателска кампања. Мислам дека професорката Силјановска си остана во рамките на тоа што се партиско-политички наративи на ВМРО ДПМН. За другите тројца кандидати, мислам дека они се свесни дека во овие избори учествуваат заради зголемување на моќта на своите партии, заради промоција во во пресрет на парламентарните избори, но и за нивна лична промоција. Од друга страна, двајцата доктори Таравари и Бујар Османи, мислам дека покажа еден вид на кампања која што покажува дека они се свесни дека немаат можност за вториот круг, но се обидуваат да на некој начин наметнуваат енергија или пак да наметнуваат такво темпо за парламентарните избори, односно психолошки да влијат врз гласачите на парламентарните избори за сметка на нивните партии, односно нивните коалиции. Сметам дека тоа што може да се разликува на овие кампањи или да се издвои е фактот дека тоа што беше очекувано, партиите од власта го наметнува евроцентричниот политички наратив во смисла дека ветуваат подобра европска, евроатлантска иднина, тоа го прави и СДСМ и ДУИ, очекувано од ВМРО ДПМН и професорката Силјановска како значи кандидат на десно ориентирана политичка партија, дека ќе преовладуваат етноцентричните наративи, дури тоа можеме да го анализираме од слоганот кој што вели горда Македонија, односно твоја Македонија. Јас напишав еден текст дека сепак горда Македонија и моја, не само твоја. Значи, да, мислам дека слоганот се однесува само на македонците во етничка смисла. Имавме емисија за слогани некако како тоа, сите да ги промашиме, меѓутоа тоа е друга тема. Добро, јас само да си кажам дека еден председател, односно еден кандидат кој што конкурира за шеф на државата, мислам дека
Основно е да ги има предвид сите градите. Да, имам уште неколку поенти одбрано од тие наративи кои што и мене ми се чудни, но еве да ги слушнеме прво првичните оценки. Рангелович, што е вашиот take-away од ова, од досегашна мислам? Веќе е крај, уште три дена, сега се веќе речи си засенети од парламентарната кампања. Оно што мене лично малку повеќе ми недостасува во кампањата, тоа е она суштина на изборната кампања, тоа е надмудрување, размена на нели идеи, преиспитување на сите одлуки на граѓанинот, животни одлуки, секојдневие, идеали па идеологии. Значи немаме веќе такво нешто. Се е сведено да кандидатите дури излегуваат и од своите ингеренции кои би ги имале доколку би станале председател во име на некоја одредена партиска политика. Од друга страна пак кампањава е релативно мирна, би можел да кажам, дури помирна тоа што очекував. Сепак председателот како функција, нели тој сервис помеѓу граѓаните и владата, би рекол и сметам дека е поблизок до народот од што е премиерот. Барем така наведум налага неговите ингеренции. И затоа сметам дека може би председателската кампања требаше повеќе да се одвива, да се адресираат тие суштински проблеми на граѓаните, тоа секојдневие, малку да добие тоа на тежина. Кандидатите се релативно квалитетни, би можел да кажам, во однос на тоа што значало Македонија да избере за премиер, например, на парламентарни избори. Известноста е, би се согласил дека е јасна. Сметам дека овие кандидати од помалите партии, па дури од албанскиот блок, се повеќе во оваа кампања за да порано влезат во кампањата за парламентарните избори како партија, од што очекуваат нешто од председателските претенденти, значи нели активни да бидат во еден посериозен период. Исто така сметам дека следи една тесна битка помеѓу двајцата кандидати кои нели се фаворизираат во јавноста. И би затворил со тоа што сметам дека и двајцата се исклучително квалитетни и дека Македонија нема да сгреши со било кој од нив, ако може да се го дозволам ова. Така што, ете, како увертира... Да, добро. Тоа би било се. Боцески? За председателските избори, прашањето, така? Па, за мене најинтересен е фактот што од која започна кампањата гледаме дека Социјалдемократскиот сојуз има нов лидер, тоа е Стево Пендаровски. Очигледно е дека тоа води кампањата на Социјалдемократскиот сојуз за парламентарните избори. Мислите за председателски? Не, за парламентарните. Убаво се изразив. Значи, во центарот на кампањата на СДСМ за парламентарните избори е Стево Пендаровски. Тој зборува како кандидат за премиер. Тој му се обраќа на Христијан Мицковски. Значи, Димитар Ковачевски никаде го нема. Добро, тоа беше малку иронично. Мобилизацијата не се одвои од Мицковски дури во ние денови кога не смееше Мицковски да биде до неа. Мобилизацијата на гласачите на СДСМ ги прави тој, така што јасно е дека тоа е во моментов го глуми Зора Милановиќ. Тоа е кандидат за премиер на Република Македонија. Тоа е контратезата која би била? Кој е кандидат за председател на ВМРО-ДПМНЕ? Христијан Мицковски или Гордана Силјановска? Која што зборува прва, Христијан зборува втор и последен. Дури и на митинзи кога не смееш. Јасно е тоа од незините настапи и таа согласно незиниот интелектуален, животен, филозофски габарит и така натаму. Јасно е дека оди далеку вон гласачкото тело на ВМРО-ДПМНЕ, односно се отвара кон една граѓанска Македонија, презентира еден граѓански концепт кој што ги надминува етничките граници, политичките граници и така натаму. Исто онака како што тоа го презентираше во Собранието на Република Македонија сите овие 4 години и како што претходно низината кариера го правела тоа. Значи не станува збор за личност која што сега запознаваме на крајот на крајите, јас и вие пред незем сме полагале на испит. И јас добро, и вие не сме кога, така кога одлични што... професори беа многу лоши да. Председатели. Но, не би сакал сега да се инсинуирам да, нешто. Да, тоа е, тоа е од вашето гледиште. Јас мислам дека имаше одлични професори кои што беа прекрасни председатели. Како велат американците, тоа е во окото на оној кој што ги гледа нештата. На крајот на крајот тој единствен професор универзитетски кој што бил председател на Република Македонија беше единствен кој што два пати беше избран на демократски избори. Никој друг во Македонија на демократски избори не бил избран два пати. Сега имаме чисто шанса да го... историјата да се повтори. Да, чисто вака да го анализираме. А исто така, интересна е професорката, зашто води две битки против историјата. До сега во историјата на Македонија никогаш не била жена избрана за председател. И што е многу поинтересно, до сега никогаш кандидатот на опозицијата не бил избран за председател.
Значи, ќе видиме дали ќе ги избори овие две битки против историјата, професорката. Тоа е голема битка, голема планина да се изоди. Кратка пауза за реклами. Продолжуваме со анализа на она што беше испорачено во кампањата за председателските избори. Рангелович се очекуваше и едно од главните прашања беше нели како ќе се продолжи понатаму европскиот пат на Македонија. Да ги стесниме прашањата, бидејќи и заради овие реклами малку емисијата е пократка. Што мора кандидатите јасно да предочат, а според вас пропуштија да им кажат на граѓаните? Или може би пак им кажа се што е во рамки на нивните концепти? Во контекст на европскиот пат или интеграција, да речеме, двете најголеми партии сметам дека изостанаа, односно останаа должни кон народот. Ајде да почнеме да речеме со Социјалдемократскиот сојуз, односно со актуелната влада, а тоа е што после уставните измени, доколку тие се реализираат, што правиме со оние ветувања за влез на Македонија 2030, како тие интеграции, односно преговори ќе се исполнат, како тоа ќе се одвива, а пред се тоа како ќе дојдеме воопшто до гласање на уставот, доколку нели истите победат. Од друга страна, го имаме ВМРО-ДПМН, кој што ни остана должен да каже што правиме со точката враќање нели на името, односно поништување на договорот од Преспа. Или, би рекол уште поважно во овој момент, тоа е алтернативниот модел доколку уставните измени не поминат. Дали имаме некоја нели подобра опција и така натаму. Бидејќи алтернативи нели секогаш постојат. Ние во моментов живееме алтернатива, таа е дека не сме во Европската унија. Дури не сме ни отпочнале, би рекол, да јуре да преговараме со истата. Меѓутоа, никој од нас не е задоволен вака како што е нели текот на животов, би рекол, на секој граѓанин. Така да изостанаа да кажат по-големи детали околу тоа како би изгледал тој алтернативен модел, да биде тоа джентлменски или пред самите избори, за да знаеме ние како гласачи кон што целиме и каде одиме. Бидејќи и така беше кажано, ќе кажеме на избори. Така, да. Така да мислам дека и двете најголеми партии изостанаа нели во тој дел. Друго што сметам дека исто е важно, а не го кажуваат, тоа е под кои македонските партии, сега зборам пред се, под кои услови они би коалицирале, да речеме, со албанските партии, бидејќи добро дело од албанските партии не само што поставуваат точки, туку и услови под кои они би прифатиле нели да коалицираат, меѓутоа не слушнав од македонските партии одредени услови. Така што тоа е едно исто интересно прашање. И третата точка која би ја напоменал и веќе може би станувам досаден во јавността со ова, тоа е да се адресираат одредени суштински проблеми на овој народ. Вон Европска унија, вон име на држава, вон дипломатија, па дури и вон економија. А мислите таква, не? Таква каква што е социополитичката состојба во државата, исклучително лоша. Секојдневието е нарушено. Не навлегувам кој е крив за тоа, меѓутоа, општото незадоволство, тоа како живее граѓанинот е алармантно, би рекол. Се повеќе нели тие луѓе се иселуваме. Меѓутоа, веќе нели се повеќе зборуваме како луѓето се иселуваат не толку ради економската состојба, колку поради овие алтернативни проблеми. И никој, ниту председателските кандидати, ниту програмите на партиите за парламентарните избори не би рекол дека адресира некој од овие проблеми. За волја на времето на емисијата не би навлагал многу во детали, меѓутоа овие се три клучни кои би ги извел точки за оно што вие велите изостанале да го кажат партиите, па и председателските кандидати. Сефер. Прво, ако може да се надоврзам на Боцевски околу професорката. Значи, мислам дека има една тенденција во јавноста, тоа е нормално, јас ја сваќам, Гордана Силјановска Давкова да се третира како професорка. Она е председателски кандидат на ВМРО-ДПМН. Второ, граѓанскиот концепт кој што еве се нуди од професорката, мислам дека е во спротивност со тоа што е концепт на ВМРО-ДПМН. ВМРО-ДПМН е десно ориентирана, да не речам
етно, национална, еве да не кажам, по други зборови. Исто така сметам дека професорката Силјановска се обидува да прикаже пред јавноста дека она се залага за индивидуалните слободи и права и сето тоа е во ред. Она има една изјава во некоја од емисиите дека треба да се почитуваат правата на заедниците, ама граница за тие права треба да бидат индивидуалните, во спротивно не може да има правна држава. Јас сум за тоа ние да имаме правна држава која што ќе ги почитува индивидуалните слободи и права на граѓанинот без разлика на нивната етничка припадност. Но фактите се тие. Ние имаме уставен поредок, значи имаме устав кој што произлегувал од Охридскиот договор, кој што е со етнички клуч. Затоа постои двојното мнозинство во собранието, Бадентериовиот принцип, затоа постои комитетот за односи меѓу заедниците, затоа постои принципот на правична и еднаква застапеност на припадниците на заедниците во администрацијата, во институциите и така натаму. Јас сметам дека професорката, значи, не се разликува, ама баш во ништо од тоа што е наратив на ВМРО-ДПМН. Јас не го оспорувам концептот на ВМРО-ДПМН. ВМРО-ДПМН е таа партија, историска политичка партија, која што сите овие 30 години, значи, реков, се на некој начин бара глас од македонците. Бара глас исклучиво од македонскиот политички кампус. И мислам дека во овој дел нема многу разлика. Иако таа вели дека официјално не е член на политичка партија, јас верувам во тоа, дека она не е член. Но незините ставови, незините политички мислења, незиниот наратив е ВМРОвски. Значи, на овие избори, она, мислам дека многу вешто си ги избегна големите прашања кои што се однесуваат на односите помеѓу македонскиот народ и албанската. Добре, недостасуваше една дебата во која што ќе се соочаа сите различни концепти. Мислам дека и должи на јавноста, она може има свое право да ги одмолчува, незините ставови во минатото околу Охридскиот договор, Законот за територијалната организација и Законот за јазиците, односно незините тврди ставови дека Законот за службена употреба на албанскиот јазик, еве да не го цитирам законот кој што вели јазикот кој што го зборува повеќе. Не, така повече. Е во уставот, инаку Законот за албански јазик си е закон за албански јазик. Бодиска, ми интересира, Сефер спомна дека уставот произлегува 2001 година и после го спомна Комитетот за односи меѓу заедниците. Комитетот за односи меѓу заедниците од Охридскиот рамковен договор произлегува? Комитетот за односи помеѓу заедниците е еден од механизмите кој што покажува дека нашиот уставен и политички систем има етнички клучеви направен од Охридскиот рамковен договор, така? Меѓу другото, значи, да, произлегува како инструмент кој што на некој начин извира, значи, како механизам од уставните решенија кои што произлегувале од Охридскиот договор. И тој комитет, јас мислам дека бил нефункционален, ама постои во нашиот систем. И како тогаш, ако од Охридскиот рамковен договор тој комитет формиран, како тогаш првпат влегува во уставот на Македонија со уставот од 1974 година? Значи, Македонија има паритетен комитет за заедници, од уставот од 1974 година, тогаш немаше Охридски рамковен договор, Јосип Брз Тито е жив, така? Тој устав го носи
знаеме кој го носи Собранијата на Социјалистичка Република Македонија. И во тој устав пишува, исто како и сега, дека е паритетен бројот на македонци, албанци и турци. Па додадовме, Срби. Значи, како тоа се не ми јасно од... Значи, да ја зборувам дека да? Професорката зборува дека не, за факт треба, се, треба така? Да се базира нашиот уставен систем да? На индивидуални слободи и права, бидејќи не може да функционира на друг начин правната држава. Кој европски систем не е така она, устроен? Она уште вели прашање? Дека бидејќи е така, добро? Некој од партија ќе ви носат, кој што... Јас не велам дека нема албанци, да не се сваќам погрешно, кои што се раководители на институции кои што се нестручни и некомпетентни. Има, има и македонци. Значи, тенденцијата за да се покаже дека нашиот систем произведува раководни кадри кои што доаѓаат од политичките партии со етнички клуч дека се нестручни и некомпетентни, мислам дека во најмал... Ајде малко да ја прочириме на брзин, да ја прочириме дебатата, бидејќи ова е впрочем едно од прашањата кои што покажуваат дека сите излегува од надлежностите, како што рече. Проблемот не е тоа дека никој не ги спорува кадрите кои што доаѓаат од било која националност. Проблемот во Македонија, во моментов, кој што е толку очигледен и кој што ги дефинира овие избори, е етношовинизмот што го покажува ДУИ. Односно, во Македонија, ако нешто се случувало до сега, тоа било дека секој од нас си ги почитува соседите кои што доаѓаат од друг етникум. Ако некој е ром и вели ова е мое, ја велам супер. Ако некој албанец и вели ова ми смета, ти смета. Македонците сега велат, мојот јазик е оспорен и оспорен е од Бугарија. Бугарија мене ме нападја, а постои една држава, една партија која што се вика ДУИ, вика, а не, не, не. Што, мене не ми е гајле, што тоа тебе ти смета, ти тоа мора да го усвоиш. Ово етношовинизам и ово етнотриумфализам што го демонстрира ДУИ, пречи. Второто што пречи, е, кога беше избран Талат Џафери, тоа требаше да биде прослава за една мултиетничка Македонија. Е, имаме албанец премиер. Наместо тоа се претвори во една најгрда слика на пеење националистички песни во кабинетот на премиерот, со вратоврски, кај што пишуваше премиер албанец и така натаму, значи една грда слика на еден етношовинизам кој што во Македонија не е видено од 90-тите. И кое што пречи? И овие избори тоа ги дефинира. На македонците тоа им пречи, на турците тоа им пречи, ромите, власите, бошњаците и на албанците тоа им пречи. Затоа што ако живееме заедно, мораме да се увежуваме. Ако некој вика јас сум прв и не ми е гајле што ти е проблем од тебе, тогаш тоа не е градење на живот. Овој проблем, овој проблем на овие избори дефинира што ќе се случува и после изборите. Тоа е бар моја мислам. Само 15 секунди за да одиме на другите прашања, бидејќи за жал. Можам да кажам дека тоа не го прави само ДУИ. Значи, уставните промени се барат од сите политички партии без разлика на цената. Тоа го бара и опозицијската коалиција Вреди, предводена од Меджити, Касами, Гаши и со поддршка од самопределување или ведбен досие од Албин Курти од Косово. Значи, јас не велам дека нема етно-националистички наративи во текот на кампањата на ДУИ. Изборот на Талат Џафери, значи, да не се враќаме на нас, за тајде да бидејќи имаме конкретно прашање. Тама нормално дека зборам за тоа. Боцевски збораше за Талат. Изборот на Џафери за премиер е значи избор на еден човек и тоа на некој начин него докажува фактот дека албанците имаат некаков поголем или подобар уставноправен статус во земјата. Која беше символиката? Како се прославуваше? Дали се прославуваше како триумф за граѓанска Македонија? Тоа е прашање. Значи, како се прославуваше како триумф на една политичка партија која што не им наметнува на македонските политички партии и на па види Боцевски, ДУИ и во минатото наметнуваше и на ВМРО ДПМН свои значи наративи, свои одлуки. Законот за јазици, знаеме, беше донесен во 2008 година, не донесен во времето на Заев. Тој закон се надградува и се проширува во времето на
заед. Зборот не ви негирам, не ви негирам дека е интересна дебатата, меѓутоа навистина немаме време за сите детали. Време, Боби. Но фактот дека на некој начин се обидува во македонската јавност да се создаде сликата дека проблем е представувањето или политичкото представување на албанците, мислам дека е погрешно. Не го кажува тоа никој. Има, не го кажува тоа никој. Значи, она што кажувам е дека секој од нас, ако сака да биде интелектуалец, прво треба да се пресмета со лошите работи, со шовинизмот во своите редови. И он прославата на земањето на претседателот на премиерскиот мандат беше шовинизам. Јас никој тоа не го спомнува. Од 2010 година зборувам за Дуи. Сакам уште, знам, сакам уште едно прашање да ги врати од архивата емисиите во кој што јас зборувам за начинот на кој што владееле ВМРО ДПМН. Едно е наративот на Дуи, друго е наративот на Влен, трето е се што се ветуваше и се ветува и сите што излегува, па ова е се дел од оној пакет во кој што практично сите претседателски кандидати излегува од со партиски цели. Нема јавни интереси, значи и од едните и од другите. Време имаме уште да се осврнеме на... Завршив? Жалам. Па само што загријахме со Сефер. Не е фер. Само што ни тргне. Од народ платено, па позлатено, долги блокови на политички реклами, на штета на конструктивна дебата. Во сериал. Може, поканети сте и на изборната ноќ, па тогаш ќе има доволно време за отварање на сите аспекти и што ќе влијае и за услови, уцени за коалиции и така натаму. Оно што остана како ехо и прва силна порака синоќа од парламентарните избори, тоа е повикот за национално единство или е одлуката на Христијан Мицковски за мораториум, за ненапаѓање со ЗНАМ и Левица. И сега тука имаме две толкувања. Едното толкување е дека тоа е исцртување на идната постизборна коалиција. Другото е, Мицковски рече дека нема врска ништо со тоа. А друго е, може би, обид на ВМРО-ДПМН да им одземе малку дел од гласачкиот колач, со оглед на фактот што очигледно е дека големата победа која што се најавува ќе биде далеко од 61, а уште подалеко од таа историската 63 претеници. Јас би ја проанализирал малку третата опција, која не ја споменавте, а таа е можеби одговор на некој начин на оцените од албанските партии. Дека може би ова е некаква познаци на навод закана, дека потенцијална ваква коалиција елиминира потреба од вакви оценувања за коалицирање со Албанска партија. Тоа е едната призма низ која може да гледам работа. Сега малку сите анализи малку ги подкопува брзиот одговор од Левица дека е ова чисто лицемерие од страна на ВМН. Левица си има свој курс, своја траекторија по кој ги треба избори, тоа е сосема легитимно. Меѓутоа, а доколку замислиме дека потенцијално ова би се реализирало и би се остварило, тоа би била една сериозна тежина би дала тоа на ВМРО-ДПМН и на таа влада. Конкретно, нели, знаејќи ја нивната идеолошка подкрепа и сето тоа. Меѓутоа, сметам дека тоа не е невозможно, пред се со ЗНАМ како партија, со Левица тешко предвидливо е да се нели констатира. Така што ширењето, да кажеме, на некоја неформална предизборна коалиција и тоа е дозволиво. Тоа е нешто што требаше, например, може би Социјалдемократскиот сојуз да го направи со ДУИ за да не дојде на ова ниво, бидејќи во ваква една, под ваква едно сценарио, многу е тешко да... Не знам што би барал се да сам доди сам на избори. Тоа е малку носталгија за тој заеднички европски фронт, кој така што сега се разбри. Да, на некој начин фрлање нели на коцката. Исто што би напоменал, апропо ова, е дека согласно резултатите кои ќе ги видиме на предстоените избори, мене нема чуди ВМРО-ДПМН да формира коалиција со било која албанска партија, вклучувајќи ја пред се и над се ДУИ. Значи, тоа да не го исклучиме, без разлика на што се случувало во минатото, што се случува денес и како тоа изгледа, доколку
резултатите тоа го наложат, тоа е лесно изворливо. Ова е политика, кај нас се заборава. Мислам, па, каму ли ова? Да не забравиме дека ВМРО ДПМНЕ и ДУИВ е еден одличен партнер, кој траеше една деценија. Така што дури и овие услови, и овие закани, не знам, председател бирање во собрание и така надамо, сето тоа оди под тепих, сето тоа се разводнува доколку резултатите дозволат коалиција и тоа како лесно би се формирала. Не е лошо да го чуеме одговорот на Знам, на Левица, нели неформално го имаме веќе. Одговорот на Знам беше од оно што денеска го каже Максим Димитриевски, дека не му импонира тоа што ВМРО ДПМНЕ ги прифаќа неговите идеи и дека нивниот став е дека не влегуваат во влада која без стратегија за национално единство, односно без стратегија која што ќе ги утврди јасните црвени линии добро, за македонскиот идентитет. Одговор во сфера на демагогија, меѓутоа и тоа би можело лесно да се преформулиран или понатаму. Ово национално единство е исто така отворено прашање. Значи, што тоа значи национално единство? Значи, дали сите националности во Македонија ги опфаќа или национално единство на македонците? Доколку одиме на оваа прва варијанта, очигледно нема партија од албанскиот политички блок, а на втораво изостанува Социјалдемократскиот сојуз. Да се формира едно широко национално единство на македонците, ако веќе терате по тој курс и по тој пат. Значи, веќе ако ја фрлате рагавица, да фрлате докрај, а не со партии со кои може би во моментови ви опортуно да пробате да коалицирате. Ботиски, како вие го прочитавте овој меморандум? Ај прво едно по едно. Значи, во ова студио, само пред 6 месеци, слушав дека најизолирана партија во Македонија ВМРО ДПМНЕ. Со кој да седнев овде, тоа го слушам. Сега слушам дека они се фактички во самиот центар на македонската политика, дека нема некој кој што со нив не би коалицирал. ДУИ, ВЛЕН, Левица, МАКСО, не знам, кој да е, така? Значи, испаѓа дека тоа што беше пред 6 месеци една многу често повторувана фраза. Дори се е можно исто како што е можно и на денна кампања да се повикува на национално единство и тоа баш со две партии. Не може партија да биде во центарот на збиднувањата преку ноќ. Или било од секогаш. Зашто знаеме дека било? Затоа што победија на изборите во 2021 година брана со Слеја Кениф. Значи, ако е нешто карактеристика за овие парламентарни избори, ако се издвоиме од председателските избори, е тоа што тие доцна 3 години. Парламентарни избори требаше да се случат веднаш после локалните. Јасно беше да го загуби мандатот со ДСМ. Ова само детонирање нивно да се иде со сила до крајот на мандат, никој не можеше да го разбере. Нивен избори, те си го платат. Прашањето беше за понудата, односно пораката, мораториум за ненапаѓање со знамиле. Ова порака долга чека сите во Македонија. Значи, ВМРО ДПМНЕ со ова се потврдува дека е стожер на македонската политичка сцена. Ова е јасен повик дека Христијан Мицковски сака да биде тој што ќе поведе целата македонска опозиција. Значи, не се тука само Знам и Левица. Тука се разбира дека и опозицијата против ДУИ и така натаму. Значи, еден вид на една целокупна промена во државата. Еден лидер е онолку моќен, колку што е широка платформата на која што стои. Христијан Мицковски шера вели, не, мојата платформа не е само ВМРО ДПМНЕ. Мојата платформа е целата опозицијска енергија во Македонија. И со ова тој настапува на парламентарните избори. Според мене, тоа е буквално порака која што него го носи во премиерскиот кабинет. И нормално, имајќи предвид како ги тера работите, повикот за национално единство, ја го разбирам единствено можно, нацијата е Македонија. Има многу етникум и многу народи. Нацијата е Македонија. Никој не го прифати тоа, Боцески. Па тој повик за обединување национално. Нито Знам, нито Левица. Кај што... го прифати? Добро, дека платформата сега е креирана. Па тоа велам јас, дека после избори, ако наложат резултати, сите ги го прифатат. Кај го прифатат? Тоа е политиката. Не, не, опозицијската енергија во Македонија е многу јасна. Добро, веројатно сега го нема тоа тло за сигурни 61, па затоа вчера се повикува. Многу е јасна, многу изострана. Епа сега зашто до вчера беше ние со 61, никој не ни треба. Вчера почна парламентарната кампања. Ама до завчера беше ние 61, никој не ни треба. Боби, вчера почна парламентарната кампања. Значи, ова е понуда на идниот мандатар. Вели, опозицијската енергија се слеа, ќе се слее на контото, на платформата што јас ќе водам. Тоа е тезата. Како поинако. Добро.
Реклами, реплика и завршуваме. Добро. Ете, јас сум навистина должен пред гледачите оно што неколку пати ми го забележавте, да објаснам зошто се ова скратени изданија, пред се заради бројните обврски кои што се ги имаме и комплатеното пред почетокот на емисијата, ја видов ти посебната изборна хроника која што мора да се емитува согласно обврските со законот, а е наменета за лицата со попреченост и така натаму. Сефер, сосема накратко, да, како вие го ја прочитавте оваа понуда на Мицковски, бидејќи за крај сакам да го слушнам вашиот исто така краток коментар околу оној перформанс што го имаше дури на почетокот на кампањата. Понудата на Мицковски мислам дека е очекувана, ништо надвор од реториката на ВМРО-ДПМНЕ. ВМРО-ДПМНЕ инаку е така и е називот, Демократска партија за македонско национално единство. Е, сега, што значи тоа национално единство? Дали значи општ консензус над етнички? Тоа е, мислам дека, отворено прашање. Мислам дека он пред се мисли на македонскиот народ, представниците политички на македонскиот народ, но тоа е реториката на ВМРО-ДПМНЕ. Сакам да се осврнам само кратко како би се однесувале албанците во првиот круг. Значи, заради фактот што има кандидати во листите на СДСМ за претемици, Фатмир Битиши и еден во шестата изборна единица, можно е да се очекува да има одредени, не велам дека тој квантум ќе биде многу голем, одредени гласови за Стево Пендаровски. Во вториот круг, мислам дека албанските политички партии ќе имаат многу незавидна позиција. Прво, Дуи не ќе може да побара од гласачите да го подржуваат Стево Пендаровски, поради фактот што тоа ќе значи затварање на вратата за ВМРО-ДПМНЕ. Влен можно е да побара да се изгласа Гордана Силјановска само под еден услов. Тоа да биде објавување на пред коалиција владина помеѓу ВМРО-ДПМНЕ и вреди коалицијата со јасни детали околу уставните измени и околу барањата на албанците. За жал, Сефер Тахири, сега наметна теза која што 2 секунди за перформансот. Перформансот 10 секунди. 10, да. Перформансот е на некој начин повик до македонските политички партии да го почитуваат легитимитетот на албанците. Ахмети вели дека ако има поголем број на пратеници, во случај ВМРО-ДПМНЕ да биде победник на парламентарните избори, он да не биде во власта, он очигледно ни раскажува или ни објавува театарско-политички прво алтернативни решенија кои што во иднина мораме да завршиме. Боцески, да само 10 реализира секунди за оној перформанс на Дуи во собранието. А тоа, па, она што го реков, етношовинизам, етнотриумфализам. Не почувате пак, тоа е за цела емисија. Моноетнички собранија, сите функции во една етничка заедница, во една партија и неизвини сателити кои што се таму за Икебана. Ба, интересни се тезите, особено на да кажам дека како Дуи замислува власт. Добре. Како секоја енверистичка, марксистичка, ленинистичка партија, они се единствените, сите ние другите сме или во затвор или нема никога. Иво, тоа е еден збор, може? Може. Да. Катастрофа. Ве благодарам на сите што вечерва бевте мои гости. Отворивте многу тези, ке мора да ве повикам во уште една емисија. Особено она кој како и каква соработка во вториот круг. Вам почитувани, ви благодарам за вниманието. Останете со програмите на Телм.